Да, се враќаме во студиото, како што најавивме, продолжуваме со дополнителната заменика министерка во МВР, Славјанка Петровска. Добро вечер. Добро вечер. Господи Петровска, имаме да разговараме за повеќе теми кои се случуваат околу МВР, околу Министерството. Имаме неколку кои се поврзани со работата на внатрешната контрола. Сакам на почеток веднаш да ве прашам во однос на инцидентот со новинарот Фуркан Салиу. Таму видовме една снимка, која беше видеоснимка, тонски запис, видеозапис, на која видовме дека човек од обезбедувањето на МВР директно му се закани на новинарот Салиу. Сега велиме, имаме извештај од внатрешната контрола која вели немало пречекорување таму. Како е тоа можно? Како може, пошто нешто што сме виделе и чуле, да има таков извештај? Мислам дека извештајот на одделот за внатрешна контрола кој е потпишан само од помошникот министер, а не и од дополнителниот, овој факт доволно говори дека има нешто сомнително, односно дека извештајот не е целосен. Вие не сте го потпишале? Не, го потпишуваат заедно раководителот, односно помошникот министер на одделот за внатрешна контрола и дополнителниот, да. Бидејќи тоа е едно од 15 раководни позиции кои што министерот Чулев искористи право и уште во јануари го промени раководниот кадар. Самиот факт што не е потпишана досега во најголемиот дел од случаите од извештаите кои досега се работеле биле потпишувани од двајцата, укажува на тоа дека веројатно станува збор за некаков пропуст во самиот извештај. Мислам дека снимката ја виде целата македонска јавност. Постојат елементи на сериозен вербален напад врз новинарот, кој што искрено јас го осудувам во секоја смисла. Значи, напад врз новинар, без разлика дали е вербален или е физички напад, е напад врз демократијата во една држава. Мислам дека долго време патевме од тоа и се соочувавме со таков вид на притисоци врз новинарите, меѓутоа и генерално врз граѓанското општество, и ваквото неосудување или несанкционирање на ваквото однесување, мислам дека навраќа чекор назад. Постојат елементи, ако ништо друго, барем за благ укор, или за опомена, или предупредување, меѓутоа во тој извештај апсолутно нема никакви забелешки за постапувањето на полициските службеници. Видите, мене не ми е јасно како функционира внатрешната контрола во МВР, може би вие знаете подобро, но апсурдот е тука толку голем, што освен тоа што го видовме и чувме, министерот Чулев се извини за инцидентот. Значи, министерот се извини за инцидентот. И како е можно внатрешната контрола да постапи така? Мислам, како е можно такво нешто? Тоа значи дека постои очигледно разогласие и дека не сите на ист начин ги перцепираме нештата кои што се случиле. Бидејќи зашто се извинил министерот? Така е. Тоа е многу логично прашање, заради тоа што од старт сите го осудија настанот кој што го видеа во видеоснимка. Значи не е ова нешто што е прераскажано, туку ова е нешто кое сите со своји очи и уши го видовме и го чувме. Така што прашањето е дали во овој случај внатрешната контрола работела под нечи притисок, дали некој давал инструкции овој извештај да биде вака завршен без никакви укажувања, и мислам дека со ова се фрла една дамка на министерството, затоа што одделот за внатрешна контрола е едно од најсуштинските оддели кои што се грижат за угледот на министерството. Затоа што не сите сакаме да бидеме лоши и да казнуваме, ама ако сакаме да има ред во државата, треба некој тоа да го прави. Да, очигледно е дека тоа создава проблем за кредибилитетот на министерството, како инаку граѓаните би верувале, кои сега треба да, доколку имаат основа да поднесат некакви приставки за припадниците на МВР кон истата внатрешна контрола, после ваков очигледен случај. Така, и делува и демотивирачки за оние професионалци кои се трудат во текот на своето работење да постапуваат исклучиво по професионалните стандарди. Ако некој на очиглед на целата македонска јавност не го казнувате на никаков начин, тогаш каква порака праќате кон оние кои што се дисциплинирани и се извршуваат својата задача професионално? Каков е извештајот на внатрешната контрола, бидејќи беше кажано дека таа ќе го испита и работењето на припадниците на МВР во случајот во Струмица, каде што беше најавено дека се вршени контроли во магазин во кој имало роба на семејството Зајави, па опозицијата тој случај го искористи да каже дека од таму се делел подкуп во Струмица. Внатрешната контрола го испитуваше постапката на припадниците на МВР таму. Каков е извештај за тоа? Тој извештај е завршен и во него се констатирани пропусти во работењето на полициските службеници кои постапувале, затоа што македонската јавност имаше можност да биде запознаена дека случајот започна со прекршување на полицискиот час.
за да на крај заврши со упад во магазин, за кој што полициските службеници по извештајот немале налог од јавен обвинител. Тоа е сериозно прекршување и овој извештај е доставен до основното јавно обвинителство за организиран криминал, до одделението кое што ги следи, односно истражува кривичните дела кои ги прават полициски службеници и веќе отпочната истрага, односно дадена е наредба за проверка на ова. Добро, сега мене не ми е јасно како сега внатрешната контрола дава ваков извештај во овој случај, кој, еве да речеме, условно кажано да е добро направен, професионално. Како во едниот случај прави ваков извештај, а во другиот ваков? Тоа оно што го зборувавме, го отвараме прашањето на тоа дали сиот труд претходно вложен во подигнувањето на интегритетот на вработените во Министерството, особено во одделот за внатрешна контрола, сега под притисок некаков, ќе треба тоа вработените да го одговорат, дали тие се изложени на некаков политички или партиски притисок кој што им ги диригира како ќе ги пишуваат извештаите. Фактот дека овој извештај кој што сега го споменав и е процесиран е подпишан од двајцата помошници, односно од помошникот и од дополнителниот. Значи таму немале дилеми. Таму немале дилеми дека се констатирани прекршувања на полициските службеници. Добро, доколку е така, кој е дал наредбата да се влезе во магазинот? Кој е директно одговорен за тоа? Тоа да, извештајот е класифициран строго доверлив, затоа нема да можам да изнесам детали, не можете тоа да го кажете. Така е, но ќе повторам, основното јавно обвинителство отвори истрага и нормално во една постапка ќе го утврди и тоа. Значи веројатно дека тоа е одговорното лице кој ја иницирал целата акција, кој да е. Или кој ја наредил. Да, клучен момент е зошто полициските службеници, значи не го спориме моментот дека тие контролирале дали се спроведува или не полицискиот час, тоа е апсолутно нивно право и за тоа не им треба посебен налог од јавен обвинител, но за влегување на тук имот им е потребен налог од јавен обвинител, а тие тоа во тој момент го немале. Да, инаку и во однос на прекршувањето на полицискиот час ми се чини дека сите лица кои работеле имале дозволи. Констатирано е кај некој дека во моментот немале, но подоцна биле повикани да ги донесат дозволите. Но имале, значи да. Имале изваден, ги немале во себе. Да. Добро, остануваме кај внатрешната контрола. Што е со уште еден случај? Внатрешната контрола ја испитуваше и снимката со председателот на ВМРО ДПМН Христијан Мицковски, за која се тврдеше дека е направена сега во фитнес клуб во Теретана, дека со неја е прекршен полицискиот час, бидејќи со господинот Мицковски во тој случај бил и полициски службеник. Министерот Чулев рече дека доказот дека тоа е направено сега, луѓето ракавиците што ги носеле, всушност дека не се ракавици, туку дека е тоа оција од светлината. Што утврдила внатрешната контрола за овој случај? Имаме ли таму извештај? Нема да го коментирам делот со осиот, затоа што предизвика поприлично сериозна критика во јавноста, затоа што со тоа се фрли една сенка на професионалното работење, но не се. Извештајот е се уште отворен за случајот Теретана, затоа што сомнежите кои беа пласирани на порталите беа дека господинот Мицковски бил во Теретана во време кога тоа согласно мерките за заштита од COVID-19 е забрането. И дека настрана тоа што бил во текот на полициски час, бил и во време кога е забрането практично теретаните и таков тип на активности да работат. Министерот се обиде да го одбрани, меѓутоа таа постапка е се уште отворена затоа што се вештачат хард дисковите од видеоснимките. Точно е дека во извештајот на внатрешна контрола стои дека снимката не поттекнува од одреден период, датум од до во текот на месец април. Ама ние сме сите сведоци дека заразата односно вирусот корона трае и во текот на месец март, и во цел тек на месец април и сега. Значи, не можете вие да затворите истрагата дека не поттекнува снимката од еден мал период, ако не докажете од кога поттекнува. И токму тоа е целта на вештачењето на хард дисковите, да се провери веродостојноста на снимката, да се провери од кој период поттекнува и дали евентуално нешто од безбедносните камери е бришано, односно уништувано или не. Се додека тоа не се заврши, не може да се смета дека истрагата е завршена. Јас жалам што се прави огромен притисок, особено и кон вработените во овој случај. Нема потреба господинот Мицковски да се јавува телефонски,
кај дополнителниот помошник за внатрешна контрола и да врши притисок овој случај побрзо да се заврши. Вештачењето не го прави одделот за внатрешна контрола, туку го прави една сосема друга организациона единица. Чекате, кај кого се јавил господинот Мицкоски, тоа можете да ни го објасните? Кај дополнителниот заменик, кај дополнителниот помошник министер на одделот за внатрешна контрола. Од каде го знаете вие тоа? Имам службена белешка од дополнителниот, бидејќи му било јавено да изврши притисок за овој случај, за предметот теретана, побрзо да биде затворен, затоа што господинот Мицковски чувствува притисок од јавноста по овој случај. Значи баш така директно му кажал за побрзо да го затвори случајот? Побрзо да се реши. Така вели тој? Да. Добро. Ќе се обидеме да го прашаме господинот Мицковски за ова. Слободно. Кога сме кај ВМРО ДПМН, подпредседателот на партијата Александар Николовски во вчерашното гостување во телевизија 24 изнесе сериозни обвинувања на сметка на власта, вели дека неговата партија е следена, тајните служби го следат, го преслушуваат врвот на ВМРО ДПМН, па еве МВР да речеме дека е дел од тој ланец. Знаете ли вие нешто за тоа? Јас искрено се изненадив како може таква изјава да биде давана во јавност. И ќе кажам зошто се изненадив, непријатно, секако се разбере, заради тоа што такви обвинувања во услови кога имате министер за внатрешни работи номиниран од вашата политичка партија е невкусно да ги соопштувате во јавност, а без при тоа претходно да ги пријавите во институцијата која што е надлежна да гони криминал од било каков вид, па вклучително и незаконското снимање или следење. И тоа не е коректно кон луѓето кои што се во Министерството за внатрешни работи и не е само министерот за внатрешни работи. Знаете дека таму се направи промена на 15 раководни позиции, меѓу кои клучни организациони единици каде што било каде може да пријават. Може да пријават и кај некои од 90-тината хоризонтални поместувања, инспектори, началници така натаму, кои исто така ги направија во координација со министерот. Значи не пријавиле, тоа не е пријавено, тоа следење прослушување? До денес, до овој момент, немаше никаква пријава по однос на тоа прашање. Во однос на незаконското следење на телефоните, веројатно Александар Николовски и ВМРО ДПМН го преспали или го поминале тој дел од периодов кога се направи една од клучните реформи кои беше оценета како исклучително квалитетна, а тоа е одвојувањето на системот за следење на комуникациите од Министерството за внатрешни работи, односно поранешната УБК, во сега независната оперативно-техничка агенција. Оперативно-техничката агенција до сега успешно работи и е под контрола на Собраниска комисија која е председавана од председавач од ВМРО ДПМН. Тоа значи дека тие се сомнемаат во својата сопствена работа околу телефонското следење. Околу физичкото следење во Министерството за внатрешни работи е во еден од сегментите во одделот за организиран криминал, кој што повторно е под раководство на еден од 15 кадри кои министерот Чулев ги промени. Тоа значи дека тие или немаат контрола во Министерството, или не знаат што се случува, или свесно изнесуваат невистини и неболози, или едноставно се параноични дека некој ги следи. Ако немаат каде да пријават, слободно дека кажат, ќе ги упатиме соодветно во соодветните организациони единици кои ќе постапат и овие тврдења или ќе ги докажат, или ќе ги отфрлат. Добро, можно ли е власта, ајде условно кажано, да инсталирала некаква, па не е таа параструктура, тоа е структура во МВР, која би го работела сето ова, но за тоа не би знаел техничкиот министер Чулев, не би знаеле сите раководители кои се номинирани од него потоа на тие позиции, не би знаела ОТА, не би знаела Собраниската комисија. Можно ли е таква една структура во МВР на своја рака или диригирана од некого да ги преслушува, да ги следи врвниците на ВМРО? Невозможно е, заради тоа што оваа власт нема таква намера, тоа се одлики на мината власт. А второ, постојат систем на контрола, кој што во секој момент може да се докаже дали такво нешто било правено или не било правено. Помина времето на уништување на техничката опрема, преку физичко нејзино уништување, за да се сокријат траги. Одговорно тврдам дека незаконско следење од страна на власта во овој момент нема. Добро, за преслушувањето, бидејќи тоа е една тема која предизвика, значи, огромна бура во оваа земја. Значи, вие велите дека сега така велит и системот и целата реформа што е направена со ОТА, дека е сега невозможно да се преслушува нелегално. Дали е навистина така? Дали не може, дали е тоа целосно спречено и елиминирано како можност? Јас верувам во кредибилитетот и интегритетот на оперативно-техничката агенција и во контролите кои што изминатиот период беа правени таму, не наидоа на никаква сомнителност дека постои било каква индикација за незаконско телефонско следење.
Од каде имате ли некаква информација од каде му се информациите на господинот Николовски, од каде му доаѓаат тие сомнежи дека се следени и прослушувани? Имате ли можеби неофицијална информација од каде им се тие тврдени? Знаете што, кога сте на одредена позиција можете да добиете секаков тип на информации и тоа никого не спречува до мене или до вас како новинар да пласира било што. Меѓутоа, пред да истапите во јавност и пред да предизвикате внимание, треба добро да размислите кои се последиците. И јас може да добиам било какви информации, но мислам дека прво одговорно е од моја страна, барем од прилика да се обидам да ги докажам или да имам некакви докази, за да понатаму одам чекор понапред. Мислам дека господинот Николовски, од кога ќе пријави, ако не се предомислил од вчера, ќе треба да понуди и конкретни сознанија врз основа на што го темели тоа негово обвинување. Затоа што ова не е обвинување само кон актуелната власт. Веќе и претходно го објаснив системот на следење како функционира. Тоа е обвинување кон повеќе институции, меѓутоа и кон неговите колеги во парламентот, како и кон новите раководни позиции во Министерството за внатрешни работи. Да, господи Петровска, нашиот колега Мишко Иванов беше цел на еден сайбербулинг, на едни навреди, напади, закани на интернет, тој тоа го пријави во МВР. Гледаме дека се јавуваат и други новинари, други делови од општеството, дека исто така се жртви на такви напади. Што прави МВР во насока на тоа? Значи, ги наоѓате ли тие сторители? Бидејќи ми се чини дека доколку тие не се пронаоѓаат на време, не се казнуваат, дека само ги охрабруваат да продолжат со истата работа, со истата тактика. Апсолутно. Министерството веднаш постапува по било која пријава што ќе ја добие и секако ги користи сите инструменти кои му стојат на располагање и на секторот за компјутерски криминал, меѓутоа и преку секторот за меѓународна полициска соработка, доколку станува збор за лица кои тие пораки или таквото свое однесување го манифестираат во други држави, надвор од нашата држава. Во случајот со новинарот станува збор за исто лице кое упати закани и по животот на еден од нашите политичари. Тој случај, тој дел е завршен, процесирана е кривична пријава и се надевам дека во скоро време ќе биде проширена кривичната пријава, бидејќи станува збор за истото лице и во случајот со новинарот Мишко Иванов. Генерално, мојот личен став е, и мислам дека тоа треба и понатаму и е ставот на мнозинството носители на функции во Министерството, е дека ваквиот тип на однесувања, недолични, несоодветни однесувања, мора да бидат санкционирани. Заради тоа што ако не ги санкционираме, тогаш им оставаме простор на тие кои го кршат законот, ги кршат правата на другите граѓани да го владеат просторот. Мислам дека тука ќе треба после изборите да посветиме и повеќе внимание на регулативата во однос на регулирањето на медиумскиот простор, односно дали секој може да се нарекува себе си новинар, кој може да има портал, дали на порталот може да се пишуваат невистини без притоа никој да не сноси последици, секако да не се исплашат, немам намера тука да ја загрозам демократијата, ниту правото на говор, но правото на говор не може да биде користено како алиби, да бидат испраќани нечесни пораки, да бидат испраќани лични навреди и дисквалификации на луѓе само заради тоа што не се слажуваат со вас. Да, таа дебата околу регулирањето на медиумите ми се чини дека трае веќе со години, ќе видиме дали нешто ќе се направи. Кажете ми уште само за лицата кога го прават тоа и се закануваат, а не се во земјава. Вие велите дека соработувате со меѓународните институции, со тие држави, но има ли тука некаква казна за тие, бидејќи тие се наоѓаат во друга држава, во друг систем, кои се тогаш за нив реперкусиите? Откако во таа меѓународна полициска соработка, користејќи тој канал, ќе ги обезбедиме доказите, ние се координираме со нашето јавно обвинителство и на тој начин го известуваме правосудниот орган соодветен во другата држава, онаму каде што другата држава смета дека постојат елементи на кривично дело и тие превземаат исто така действија. Значи они може да го апсолутно да го процесуираат тоа таму. Да. Добро, и за на крај кажете ми во однос на корона кризава, вие обвинивте дека полицајци се заразиле на прославата на МВР, која беше организирана. Сега гледаме дека има 7 полицајци заразени со корона. Каква е состојбата таму? Не, изјавите во медиумите беа дека
дел од полицајците кои биле на прославата сега се заразени, а никој не може да утврди нели точно во овој момент каде се заразени. Пред се јас им посакувам на колегите и на тие седумина и на останатите кои во моментов се на боледување затоа што се заразени, што е можно побрзо да оздрават, пред се заради нив, па после тоа и заради се останато. Полицајците и сите полициски службеници генерално се изложени на најголема опасност затоа што се постојано меѓу граѓаните. Тие спроведоа епидемиолошко интервју согласно процедурите, кругот на заразени можеби ќе се прошири, не знаеме, меѓутоа сега за сега тие се 7 кои се заразиле и се наоѓаа во тој момент на работа во Охрид, на подрачјето на територијата на Охрид. Така што сега се сите дома, згрижени се, заедно со останатите колеги кои биле во комуникација со нив и тие се во изолација како еден вид на превенција нели понатамошно. Значи сега нема поголема опасност таа зараза да е проширена меѓу припадниците на МВР повеќе. Од ова што до денес го знаеме како момент, не, бројот на заразени не е покачен. Се надевам дека така и ќе остане. Да, добро. Госпоѓо Петровска, ви благодарам за ова гостување во отвореното студио. Ви благодарам и вас на поканата и разговорот. Почитувани, останете со нас, како што најавивме, следува разговор со директорот на Агенцијата за поддршка и развој на туризмот и прашањето каде и како ќе летуваме.